Трагедија зад универзална сала. Загина млад градежен работник за време на изградба на станбен објект. Работникот загинал утрово при пат додека работел, а во градската болница Свети Наум Охридски бил донесен без знаци на живот. На местото на трагичниот настан беа видливи знаците на несреќата. Веднаш откако 25 годишникот паднал на главата, бил пренесен во болница од каде само констатирале смрт. И утрово некаде околу 9:15 часот, момче на некаде 25 годишна возраст, без некои подруги по-конкретни податоци за механизамот и начинот на настанување на повредите, донесен е без знаци за живот, со евидентни повреди во предел на главата, значи тешка една политравма, краниоцеребрални повреди, повреди на горните екстремитети, со скршеници отворени на обата горни екстремитети, проширени зеници и всушност е само констатирана смрт во единицата за интензивно лекување. Од Министерството за внатрешни работи соопштија дека увидот на местото на несреќата завршил, по кој ќе се знаат причините за смртта на работникот. Според последните информации од Државниот инспекторат за труд, лани на работно место загинале 17 работници, додека пак во 2022 година загинале 5 помалку. Исто така, бројни се и повредите на работно место.